Традицијата за возобновување на божикни песни по идеја на Бегорскиот манастир и со благослов на владиката Партени продолжува и оваа година. Никола Перевски, Пере Нокаут, Владко Лозановски Лозано, Стефан Филиповски Next Time и Димитар Андоновски се веселите коледари во новата шеста поред возобновена божикна песна која што раскажува за една млада девојка, опеана како гулабица, која се успала за празничната богослужба, па коледарите ни серенада ја будат и опоменуваат. И шестата поред возобновена божикна песна во себе го носи специфичниот византиски богат мелос. Возрасните коледари одат од куќа до куќа и ја пеат не само за Бадник, туку и низ целиот 7-дневен празничен период, заклучно со Свети Василиј и Нова година. Тие весело ги повикуваат домакините да одат во црква, таму да го прослават раѓањето Христово и потоа да го понесат големиот благослов дома. За неколку дена божикната серенада ќе добие и видеозапис, кој што ќе остане вечен сведок за мисијата на Бадниковите поворки како народен, културен и духовен проект. До тогаш да уживаме во радосната атмосфера од снимањето на аудиозаписот за Божикна серенада, снимена во студиото Алшар во Скопје. Стани сега, оди на Срква, стани ти камани, тебија, ај Христосе.